Поемот аутизам и децата со спектар на аутизам стануваат, за жал, наше секојдневие. Нарушување во говорот и јазик, сензорна преосетливост, хиперактивност, повторување на однесување и сите други форми од спектарот на аутизам се секојдневно помеѓу нас, се соочуваме со нив, но некако и родителите и ние генерално како општество многу тешко го прифаќаме ова ново секојдневие. Токму на оваа тема, аутизам и предизвиците со кои се соочуваат и дечињата кои имаат спектар на аутизам и нивните семејства, денес разговараме со Бранка Ѓајковска од фондација Доктор Верица Механџиска. Бранка, добре дојдена во мојот подкаст. Добро ве најдов, Мири, добро утро. Многу ми е драго што ме поканивте да бидам ваш гостин. Така, ти благодарам што одвои време да поразговараме на оваа тема. Знам дека имате активности денес во Струмица, но сепак мислам дека важен момент е и јавно да прозборуваме на оваа тема аутизам и колку всушност се прифатени тие деца со спектар на аутизам кај нас во нашето општество. Апсолутно, за нас како фондација која што работи на оваа тема, исклучително важно да имаме медиумска поддршка, заради тоа што само на тој начин можеме да стигнеме до граѓаните, да ги спратиме нашите пораки. Мислам дека ова е партнерство кое што треба да се негува и затоа и особено ни е задоволство што сме денеска тука со вас. Така да, на самиот почеток, знам дека многу луѓе кога ќе се спомне аутизам, некако се плашиме од тој поим, страф не го осудуваме и така натаму. Ајде на самиот почеток, што значи нарушување од спектар на аутизам, овој поим, да појасниме. Нарушувањето од спектарот на аутизам представува невроразвојно нарушување. Тоа е нарушување кое што обично се појавува кај децата до нивната 3-та година. И веќе тука родителите може да забележат дека постои некакво отстапување, ајде да кажеме, од оној типичен развој и почнува некогаш и она, ајде да го условно кажеме, патешествие на родителите поврзано со ова нарушување. Вие и во самата најава споменавте некои од главните карактеристики на аутизмот. Знаете, кај аутизмот затоа и се вика спектар, заради тоа што имаме многу различни карактеристики и сигурно може да се каже дека не можеме да најдеме две лица со аутизам кои што се идентични и кои што имаат баш слично ајде да кажеме однесување или карактеристики, но кога би можеле да ги подведеме неколку главни карактеристики кои што обично лицата со аутизам ги имаат, тоа е нарушување во говорот и во јазикот и во комуникацијата. Обично може да постои целосно отсуство на говор или пак да имаме пречки во говорот. Понатаму имаме преголема сензитивност на сензорни стимули. Тоа е она што многу често знае некогаш да ги збуни и другите деца со типичен развој, во смисла детето може да се уплаши од јак звук, некогаш од мирис, нетолерантност кон некои такви појаки стимули кои што се во нашата околина. Понатаму гласна музика. Гласна музика, апсолутно, да. Значи има некои карактеристики кои што сега би можеле вака и родителите да ги препознаат или пак некои лица кои што во нашето општество да можат и они полесно да препознаат. Што представува аутизмот. Имаме исто така оние што се нарекуваат ригидни образци или повторувачко однесување, да се местат работите во иста линија, да одиме по истата патека, да држиме иста рутина во текот на денот. Недостасува имагинативната игра, на пример да му дадете на детето кукла, ајде да се преправаме што се нарекува коба-жемски игра. Да се преправаме дека ова е бебе и така натаму. Недостасува кај лицата со аутизам да може да препознаат таков тип на игра. Обично дури играчките ги користат на нетипичен начин. Количката нема да ја возат, туку ќе привртат, можеби ќе го вртат тркалото и така натаму. Значи некои да речеме главни карактеристики кои што се забележуваат кај повеќето лица со аутизам, иако не секој лица со аутизам ги има сите овие карактеристики. И една работа која што исто така влегува во рамките на типично однесување кај лицата со нарушување спектарот на аутизам, тоа е потешкото влегување во социјални интеракции. Не значи дека тие не може да се негуваат или да постојат, но ајде да речеме дека таа социјална комуникација им представува пречка. Да. Сега, треба ли да се плашиме од таа диагноза, од таа состојба на едно дете? Ве прашувам директно затоа што знам, свесна сум дека има родители кои ќе се најдат во овие сите
подточки, нели, кои ги спомнавме, или начини на однесување на детето, но некако се плашат да ја признаат таа состојба и да бараат понатаму лек, третмани и така натаму. Во моментот Фондацијата Доктор Верица Механџиска спроведува една кампања. Кампањата се вика Херои во сите бои и одиме во сите плански региони, во едно и во Струмица. Во рамките на нашата кампања соработуваме со голем број на експерти говорници, затоа и на ова прашање нема да одговарам во лично име, туку ќе го цитирам професор доктор Насер Дурмишки, кој што е еден од нашите говорници, кој што баш на оваа тема пред некој ден на едно од предавањата зборуваше и кажа поставувањето на дијагнозата не го менува детето. Детето истото и пред и по дијагнозата. Значи, ние дали се плашиме или не се плашиме од дијагнозата, тоа може да биде наше внатрешно чувство како семејство, но дијагнозата е тука за да ни помогне и да ни даде насока и патека како понатаму ние да работиме со нашето дете. Кога знаеме што е тоа со што се соочуваме, можеме полесно да ги дефинираме и начините на кои што можеме да помогнеме на нашето дете. Инаку, самата по себе дијагнозата не би требало, нели, да не плаши. Ние мораме како општество да го подготвиме теренот, како сите лица би можеле да живеат во ова наше општество, да бидат вклучени, да придонесуваат кон ова наше општество и тоа е обврска на општеството секако. Да. Така што од друга страна пак во коментар на вашето прашање, од друга страна пак секако дека не е лесно за родителите да ја чујат дијагнозата. Некогаш дури и кога самите ќе забележиме дека имаме некаква отстапка, сепак кога го чуеме зборот, нели, во ординацијата на докторот, не е баш најлесно и веќе почнува, нели, оној процес на некогаш на неприфаќање, на гнев, оди до депресија кај некои родители, така што тоа се се нормални фази на прифаќање и на справување со овој предизвик. Но мораме како родители да се запомни дека нашето прифаќање на ситуацијата со која што се соочуваме е пола решение за нашето дете. Се што ставаме под тепих, само го невозможуваме да нашето дете може да дојде во состојба да се развива поскоро. Зошто го кажувам ова? Затоа што истражувањата покажуваат дека раната интервенција, кога ние рано ќе препознаеме, рано ќе реагираме, рано ќе прифатиме, ќе почнеме со интервенција, може да доведе да детето навистина добие повисоко ниво и на функционалност, само затоа што со него се работено од помала возраст. Доколку го оставиме проблемот, обично многу често родителите може низ градинка, нели, борете, ни сака, ни друштвено, ни мирно не се чувствуват и така натаму, ново училиште веќе се соочуваат на 7 годишна, 6-7 годишна возраст со фактот дека очигледно постои некаква отстапка и тука доаѓа оној уште дополнителен шок, но на 6-7 годишна возраст ние сме пропуштиле веќе неколку години кога сме можеле активно да работиме со ова дете. Сите експерти кои што работат на оваа проблематика велат кога ние ќе ги фатиме децата 2-3 години и почнуваме со интервенција, постигнуваме големи резултати. Так. Бранка, убаво напоменавте дека треба рана интервенција. Што мислите за моментот дека треба, не знам, на 6 месеци или на година дена кога се прават овие систематски прегледи или кога се носат дечињата на преглед, со оглед на фактот дека се повеќе и повеќе се зголемуваат бројот на дечиња, нели, кои имаат спектар на аутизам, доколку се прави прегледи на самиот систематски преглед, не знам, психолог, дефектолог, па се утврди порано и да може да се преземат некои превентивни мерки уште од, не знам, година и пол, 2 годинки. Почнуваат сега и матичните лекари, нели почнува таа тенденција да протоколите за проценка од спектарот на аутизам, баш поради големите бројки, да се реализираат низ тоа примерно здравство, низ оние први средби со матичните лекари, со кои што децата имаат најчеста средба и родителите ги носат можеби и за друг проблем здравствен во моментот, некоја настинка и така натаму, да се на 18 и 24 месеци применуваат тие протоколи за рана проценка, да се види доколку нели имаме некои дечиња кои што треба да ги следиме и понатаму. Так. Значи дека имаме некаква отстапка и треба да следиме оваа отстапка, не секогаш што може да биде аутизам, ниту па дека ќе заврши со аутизам, туку просто да знаеме дека имаме некои дечиња кои што треба ги следиме. Да, имав искуство, нели, имаме и ние дечиња,
бевме на систематски преглед и многу често знаат да кажат немирни се децата. Може би тие не се немирни, туку имаат проблем со кој не можат самите деца да се справат. Според мене, сега не сум јас компетентна да кажам, но доколку има психолози и дефектолози да се прегледуваат тие дечиња, зошто се толку немирни, што се случува со нив, мислам дека ќе биде добро и за родителите од порано да се интервенира на тој дел и за самото општество и за училиштата, кои треба да ги прифатат тие деца. Така, јас верувам дека матичните лекари во оваа прва фаза можат да препознаат и понатака да ги проследат децата до следните степени на медицински прегледи кај специјалисти и така натаму, со цел да може да видиме дали станува збор за некој ваков тип на невроразвојно нарушување или нешто друго е во прашање. Но не смееме да ги пропуштиме овие можности и во приманото здравство, кај матичните лекари, матичните педиатри, да стигнеме до некакво сознание дека имаме некаков предизвик, но истовремено и во градинките, децата некогаш посетуваат градинка од најмала возраст, доколку гледаме дека имаме некаква устапка, да има некој систем како понатака тоа ќе се дискутира со родителите, секако воспитувачите, негователите, стручните служби во градинките не секогаш се чувствуваат пријатно да треба тие да соопштуваат таква вест дури и кога гледаат дека има некаква устапка, но треба да имаме некој систем како ќе може тоа да стигне до оние кои што би можеле да направат една диагностика на детето и да видиме од тука натаму што ќе се прави. Спомнавме, многу често родителите знаат да одбиваат прифаќање кога ќе им се каже во градинка, сметаме дека детето треба да се носи на дефектолог или логопед, родителите знаат да го одбијат тоа. Апсолутно, мислам дека тоа не е тенденција човечка како и за секоја друга работа која што ни прави некаква непријатност и гледаме во прва фаза да го негираме тоа, да го одбиеме и така натаму, никогаш родителите поминуваат и низ тежок, макотрпен процес и на жалење, на вознемиреност и на зошто токму мене ова ми се случи и со што јас пак имам придонесено ова да се случи и така натаму. Затоа е многу важно да испратиме порака до родителите дека аутизмот не е нешто што тие го направиле, ниту таа една чаша вино што испиле во бременост или не е поврзано со тоа. Затоа е многу важно тие да се ослободат од таа тежина и да што поскоро преземат одговорност за тоа дека ако реагираме брзо, ќе имаме подобри резултати, да пробаме на детето да го достигне својот потенцијал. Тоа е целта. Ние не можеме да направиме нешто што е против природата или таму каде што се наоѓаме. Но секој дете има свој одреден потенцијал. Ние мораме да стремиме кон врвот на тој потенцијал, не да го ставиме детето на половина или никаде. Затоа што ние можеме дури и кај дете кој што би можело да стане сосема функционално и независно, ние би можеле ако не го стимулираме, не го третираме, да го направиме да биде комплетно зависно и да личи на можеби аутизам од трето ниво, а реално детето би можело да биде еден сосема функционален аутизам кој што би можел да има и солиден независен живот во целост. Постојано зборуваме дека родителите се клучниот фактор кој треба да се грижат за нив и да ги насочуваат, но прашањето ми е за подоцна, но сега се наметна, морам да прашам. И постои ли идеално училиште за деца со аутизам? Сега нашето општество се бори за инклузија, и тоа јас го поздравувам. Убаво е кога дете со аутизам ќе биде внесено со типични деца, и да се развива. Некои се прилагодуваат полесно, некои од децата не се прилагодуваат. Кој е вашето искуство, би кажала, како фондација вие работите на таа проблематика? Така, видете, во училиште и деца со типичен развој, некои се адаптираат полесно, некои се адаптираат потешко. По мене јас сум огромен поддржувач на инклузивното образование и на фактот дека секој дете треба да оди во училиште што е најблиску до неговиот дом, тоа истото што важи за децата со типичен развој, да оди во училиште со оние другарчиња кои што му се познати, од паркот во кој играат, од игралиштето пред нивната зграда и така натаму, значи деца со кои што има веќе некоја остварено комуникација и нели се познаваат и тоа би можело да му помогне кон полесно адаптирање на училиште. Секако училиштето е промена и не сите деца лесно се адаптираат на таа промена. Така што по мене училиштето
е најдобро училиште за секој дете е она кое што одговара природно на неговата животна средина. За идеално училиште многу е тешко во нашата земја да разговараме, затоа што мислам дека ние немаме идеални училишта ниту за деца со типичен развој, автоматски ниту за децата со никаква попреченост или децата со нарушување спектарот на аутизам. Образованието е нешто на што навистина треба како општество да се посветиме, но не смееме да заборавиме дека децата со типичен развој не губат кога во нивното оделение има дете со аутизам. Видете, ова е еден од најголемите стравови на родителите на деца со типичен развој. Сега, ако има во оделението на моето дете со аутизам, наставникот ќе биде многу посветен на тоа дете и нема да работи доволно со нашите деца. Нашите деца ќе назадуваат, напротив. Децата, има и студии кои што го докажуваат тоа, децата кои што учат во средини каде што имаме повеќе различности, каде што имаме деца со некакво нарушување или деца со попреченост, деца кои што имаат многу повисок степен на емпатија, деца кои што имаат многу подобро се сноѓаат во непредвидливи ситуации, сето тоа се вештини кои што на тие деца им се наоѓаат понатаму во животот и им даваат една посебна нишка и специфичност на нивната личност и карактер, кој што е нешто што е многу убаво и таа разноврсност треба да гледаме како богатство. Се додека ние се обидуваме да се униформираме, во таа смисла нема да имаме никаков прогрес. Така што овие сите различности треба да ги негуваме, гледаме и да се обидаме да најдеме што е тоа што и децата со аутизам и другите деца кои што можеби би отстапуваат во некаква смисла од стандардот, што тие можат, кои се нивните јаки страни, да се задржиме на тоа, да го развиваме тоа, да ги развиваме секако оние работи на кои што им треба дополнителна поддршка, но да може да се види и она што се сите тие работи кои што овие деца ги можат. Затоа што знаете како, кога вие некој дете ќе го трнете настрана и ќе створите чувство дека ова дете не може ништо, тоа праќа таква слика и кон средината во која што тоа дете учи, кон останатите деца, но и кон ова дете. Вие на него му ги намалувате неговите очекувања од него, самиот очекувањата на неговото семејство од тоа дете. Доколку ние имаме поддржувачка средина, децата, верувате, децата не се со предрасуди, децата се огледало на нас, родителите, на општеството во кое што ние живееме. Доколку ние не влијаеме на таков начин врз нашите деца имаат многу по-отворен систем на комуникација и префаќање. И тоа е нешто што би требало ние како средина да го негуваме и вреднуваме. Видете, кога зборувам за поддршка во училиштето, не зборувам дека треба секогаш да дојде некој од надвор, па сега да држи некаква обука, да ги собере родителите, да им објаснува што е ситуацијата. Напротив, мислам дека и наставникот може да има таа улога. Зошто? Затоа што тој наставник при уписот на децата се запознава. Ке се запозна и со децата и со родителите. Можете да седнете со тој родител кој што веќе поминал 5,5-6 години со ова дете и тој човек знае точно како неговото дете функционира. Може да ви каже што е тоа и кои се начините на кои ова дете учи полесно, што е тоа што на него му пречи. Понатака тој наставник може да дифузира таа вест со возрастните лица кои што се со родителите, да ја дискутираме таа работа, да видиме кој е нашиот систем на функционирање како заедница. Значи, што е тоа што ние го практикуваме? Тоа прилагодување, дури ако имаме потреба од некакви прилагодувања, тие може да се прават и за лица со типичен развој. Да кажеме, ако имаме дете кој што има, не знам, алергија, некоја. Нели, го комуницираме тоа со оделението, викаме детето има алергија на кикирики, да кажеме, ве молиме немојте да праќате смоки на децата или кикирики, тој може да добие напад и само од алергиска нели реакција и само од присуство на кикирики во просторот или нели не да Боже да проба. Затоа правиме одредено прилагодување и како заедница решаваме дека па ете, тоа и не е некоја голема жртва, така, за нас како средина, за да можеме сите заеднички да се дружиме и да комуницираме. Истото важи и во оваа ситуација. Ако имаме дете со агресија или нарушено однесување, претпоставувам дека треба да се внимава со тоа дете како и што се само да нели да бидеме јасни дека агресијата и нарушеното однесување многу малку се поврзува со лицата со аутизам, тоа многу почесто може да бидат карактеристики на деца со типичен развој. Многу ми е важно да го разграничиме тоа заради тоа што никогаш се знае, постои тенденција да се издвојуваат овие случаеви
на можеби некаков проблем и тоа да се врзе со сите лица со аутизам. Да кажеме дека ете сме имале некаква ситуација во некој одделение и сега значи сите деца со аутизам се агресивни, ние затоа реагираме да тоа дете не биде во нашето одделение. Значи агресијата многу малку се поврзува со лицата со аутизам и имаме многу малку и во училиштата, можете да прашате и вие во вашите училишта дека имаат многу малку случаеви на агресивно однесување. Многу е почесто и поредовно кај децата со типичен развој. Да. Убаво кажано околу прифаќањето за децата со аутизам, затоа што многу често се соочуваме нели со ситуации каде во разговор е прифатено, нели ние немаме проблем детето да ми учи со дете со аутизам во паралелка, но за жал во текот на школската година не се случуваат некои проблеми или неприфаќање, можеби и несакано, не дека намерно прават детенцето со аутизам да се чувствува отфрлено, меѓутоа не е научено детето како треба да се однесува кон тоа дете со аутизам. Мислам дека овде малку скршнуваме ние, овде потфрлуваме. Не знаат децата како да се однесуваат. Има ситуации кога типично дете се плаши од атипично дете, од дете со аутизам. Она што на почетокот го зборувавме во делот на ширината на спектарот, поради различноста што едно до друго дете со аутизам ги има и не само во делот на аутизам, туку и во делот на коморбидитетите кои доаѓаат со аутизмот, може некогаш да причинува нелагодност кај оние останатите кои што можеби немале толку многу искуство, па дури да имале едно искуство не се сигурни дека тоа па се аплицира со другото дете, биејќи еве ова па е сосема различно во однос на ова еве што го знам и така натаму. И некогаш тоа знае да причинува нелагодност. Реакциите кои што може да се појават во одделението или кај децата, пак ќе кажам по мене, се резултат на фактот дека ние како возрастни не можеме да прифатиме ситуацијата и ние како возрастни не знаеме како на нашето дете да објасниме зошто некој дете можеби на некој поинаков начин прави некоја одредена работа. Да не бидам погрешно разбрана, значи, јас не велам дека треба да создадеме и вештачка ситуација каде што детето со аутизам сега ние знаете како пријатели си бираме по некаква преференца и вие сте учеле во некој одделение, сте имале можеби 30 за учени и се дружите со 5 од тие 30. Так. Не очекувањето дека секој дете во одделението сега детето со аутизам треба да биде најдобар другар на секој дете во одделението, пошто просто може нема да се одговарате, нема да имате исти интереси, нема да имате исти желби, визии и така натаму. Но доколку ние имаме неприфаќање само исклучиво заради тоа што некој има аутизам, тука имаме проблем. Ние ако дадеме шанса, се запознаеме со некој дете и гледаме дека можеби по некој сензибилитет тоа нам не ни одговара, но ќе одговара на некој друго дете, како што и природно се случува во секоја средина, тогаш тоа се природни процеси на некое дружење, на избор на пријатели, така натаму. Но ова другото, кога ние го исклучуваме некого, тоа е дискриминација. Ако ние го исклучиме некого само заради тоа што, знаеш, еве ние од дома ќе кажеме, знаеш, те молам, мајка, немој да се дружиш со ова дете, тоа дете е проблематично, тоа дете е агресивно, тоа дете може вака и вака да се однесува, значи држи се за ти понастрана. Тогаш веќе создаваме неприродни услови и реални да бидеме, не им даваме можност на нашите деца да си направат избори базирани на тоа на нивните внатрешни процеси. Дали смятате дека и овде се крие проблемот што голем дел од родителите не сакаат да го диагностицираат? Да има диагноза аутизам со некогаш и тоа е причината, точно, некогаш и тоа е причината, заради тоа што просто си велите ако зошто јас да зборувам јавно, зошто да поминувам низ овој процес, ако тој процес само ми донесе дискриминација и неприфаќање. Можеби ако бидам не зборуваме за ова или не го третирам, некако го бутнам некаде во некоја фиолка, можеби нема да се знае и моето дете ќе помине полесно. Пак ќе кажам, ќе се вратиме претходно. Имаме две етапи. Едната етапа е диагнозата, вам ви помага како родители да може да си најдете помош за вашето дете, да вашето дете добие шанса да се развива и да може да го постигнува својот потенцијал. Втората работа е начин на кој што ние треба да се го подготвиме нашето општество, дека ние не сме сите исти и дека сите можеме да имаме некакви различни интереси, да функционираме на различен начин и дека тоа е апсолутно во ред. И општеството треба да ни одговори на тоа. Јас пак ќе кажам. Но дали се извинувам што ве прекинувам, но дали е општеството спремно?
Сметате ли дека се уште е табу тема аутизмот? И покрај напорите кои се прават, нели кажавме на почетокот, и од самите институции, и вие како фондација сте активни, се зборува колку толку на медиумите за тоа. Се уште ли е табу тема? Ја отпочнавме оваа кампања од причина што сметаме дека се уште постои табу поврзано со аутизмот и дека се уште немаме општествено прифаќање во целост и на начинот кој што треба тоа да се случи, на еден суштински начин. И поради тоа ги правиме овие средби, оваа кампања која што се вика Херои во сите бои, ја реализираме низ градовите во нашата држава со цел да зборуваме отворено за овие теми со експерти говорници кои што разговараат на многу теми и се тука и на крајот на секоја сесија да останат и за прашања и одговори, за да може и родителите кои што ни се во присутни да ги постават своите прашања, да си најдат решение на некои од своите дилеми. Ние мораме да работиме брзо. И ние како фондација, но поважно и општеството наше во целост, да работиме брзо, затоа што ние немаме веќе време за губење, да поминуваат генерации на деца кои што се неприфатени, социјално исклучени, надвор од системот, надвор од секаква социјална интеракција, додека ние се спремаме и се подготвуваме да прифатиме и така натаму. Мораме да разбереме дека бројките ни покажуваат огромен раст. Децата со аутизам ќе станат секојдневие веќе во секој оделение во државата, а ќе станат веројатно многу скоро и во секоја фамилија и така натака, ако не е во најтесната, во некој поширок круг. И дека ова е наш општествен предизвик. Не е предизвик и не е проблем исклучиво само на родителите. Сега се уште сме во таа фаза каде што родителите се оставени сами на себе да се сноѓаат и ете така како тера луѓето. Кој како знае и уме да не заборавиме дека родителите се многу уморни. Родителите многу често се 24 часа потребни на своето дете. Родителите многу често не можат да работат, двајцата родители, затоа што едниот треба да биде присутен за своето дете, за да може да даде грижа во домот. Тоа го отежнува семејниот буџет, трошоците им се некаде и 5 пати поголеми од да растете дете со типичен развој. Така што ние не можеме целото општество да го ставиме на плеките на родителите и да очекуваме нивна будност, нивна активност и така натаму. Ние како фондација се трудиме да се поставиме како партнер на родителите, да тие препознаат дека ние сме во можност, имаме енергија и желба да се застапуваме за нивните права, да зборуваме некогаш во нивно име, да едноставно ја држиме оваа тема присутна во јавноста, да го запознаеме населението, зашто зборуваме тука, дека ние не зборуваме за ништо што може на никого да му направи проблем, туку само за начин како можеме да вклучиме повеќе од нашите сограѓани кон она што се наши активности. Така, и ќе го напоменам овде и слоганот кој ви е на таа кампања, кој се спроведува, да направите чекор понапред кон создавање на инклузивно општество. Успевате ли во тоа како фондација? Се има ли поместено? Ние не би биле ни, како да кажам, ни толку може би само бендисани да сметаме дека ова е само во раците на нашата фондација. Ние се трудиме да направиме две работи. Едната работа е да освен фондацијата Доктор Верица Механџиска и компанијата Зеген која што стои зад оваа фондација, да поттикнеме и други компании, организации и фондации да се приклучат кон оваа наша визија и мисија. Исто така се обидуваме вака да подигнеме јавноста да дискутираме за оваа тема, но и спроведуваме активности директно. Истовремено се обидуваме да се застапуваме и кај локалната и централната власт за некои промени кои што сметаме дека се важни, некои информации кои што ние ги добиваме и да стигнат до таму да каде што навистина политиките се прават. Затоа велам, ние не ви си дозволиле да сметаме дека ние ќе бидеме исклучиво причина, последица, заслужни за некаква промена, туку ние се надеваме дека ќе бидеме онаа искра која што ќе предизвика промени. Так. Нашата цел е да пилотираме добри идеи, да покажеме дека тоа функционира и како функционира, и исто така да се застапуваме, да бидеме сограѓаните, да бидеме тој линк измеѓу
власта, државата и граѓаните како би можеле да спроведеме и информации и да собереме информации за да имаме навистина дослух што е тоа што на терен се случува. Зошто? Заради тоа што кај нас не функционира исто работите во Струмица и не функционираат исто работите во Скопје, во Тетово и во Кичево. Значи имаме различни, ако сме не многу голема земја, имаме различни ситуации, имаме различни услуги кои што се на располагање и некогаш предизвиците можат да бидат различни. Се обидуваме да ги собереме тие податоци, да видиме каде што треба да се прави. Инаку Инаку како фондација во последните само во последните неколку месеци ќе кажам, пошто сме препознаени поврзано со аутизмот, е секако трката Херои во сите бои, која што ја спроведуваме веќе традиционално оваа година, во 2026 година, на 22 март, ќе биде третата трка Херои во сите бои, во кој што сите котизации од оние кои што трчаат се наменети кон активности за разни активности поврзани со аутизмот, така оваа година со оваа трка, односно прво ќе кажам за првата година сите средства за трката беа наменети кон првиот социјален клуб за адолесценти со аутизам, кој што се отвара за некој ден еве во Ѓорче Петров. Втората година веќе 4 проекти поддржавме и веќе неколку се и реализирани. Едниот е опремивме сензорно ресурсна просторија во Кочани. Понатаму се донираше современ TMS апарат во јавната здравствена установа за патологија на вербалната комуникација во Скопје, која што е државна институција и секој може да отиде кај нив и да ги користи нивните услуги. Исто така во моментот заедно со Сдруженијето Сина Светулка спроведуваме бесплатна проценка на лица со нарушување од спектарот на аутизам, така што имаме многу активности, а со детската клиника, еве токму во овие месеци работиме и на опремување на еден дополнителен центар наменет за помал центар наменет за аутизам во Скопје, кој што ќе ја растерети малку притисокот кој што веќе постои во детската клиника факт е дека има многу пациенти, многу пациенти не може да се добие да се добие термин, па се надеваме дека со тоа исто така ќе придонесеме. Така што навистина се трудиме да правиме повеќе разноврсни активности, но поважно како што споменав да собираме податоци од тоа што е тоа што сме инвестирале и како тоа се користи, кои се резултатите од тоа, за да можеме ние понатаму, ние секако не можеме да ги опремиме сите јавни установи со таков апарат, но можеме да кажеме што се придобивките, па понатака да може државата да го направи тој чекор и да види што тоа значи за овие лица. Да, јас се надевам дека ќе имате уште многу успешни приказни, јас така би ги кажала, и ќе бидете од користи, од помош на сите родители, на сите деца кои имаат спектар на аутизам, затоа што факт е дека тоа е потребно. Кога сме кај податоците, неофицијално во разговор со дефектолог ми спомена дека резултатите покажуваат дека на секое 36-то дете се раѓа едно дете со аутизам. Тоа се неофицијални податоци. Имате ли вие информации и дали на ниво на нашата држава Македонија постои регистар на деца со аутизам? Тоа се официјални податоци, но не од нашата држава. Тоа се официјални податоци од Соединетите американски држави, од европските земји, каде што овој тип на податоци се собираат. Така што бидејќи во нашата држава ние немаме регистар на лица со попречност, ниту регистар на лица со аутизам, ние со овие бројки не ги знаеме точно, но не верувам дека се посебно различни од ова, значи веќе процентот со кој што се оперира е меѓу 1,5 и 3% од сите новородени деца, дека се деца со аутизам. Тоа во македонски услови би значило дека само овој месец кој што изминува во нашата држава се родени 50 на деца со аутизам. Така што ние можеме да направиме една општа математика и да видиме со колкава голема бројка располагаме и колку е ова проблем кој што е клучен и не смееме да го ставиме настрана и да чекаме, нели, да видиме можеби ќе дојдат некој, можеби самото по себе ќе се реши. Од оваа потреба излегоа активностите на фондацијата доктор Верица Меканџиска и ние кога се сочивме, верувате, со овие бројки, и ние бивме запрепастени од фактот колку е голем бројот на
лица со нарушување спектарот на аутизам, николку голема потребата да веднаш и одма се действува и се делува. Затоа и нашите активности се насочени. Не е дека постои огромен отклон, но факт е дека имаме нагорна линија на бројот на деца со аутизам. Порано, знаете дека и немаше такви диагностички алатки и некои деца кои што се со аутизам не биле препознаени, не биле диагностицирани, сега имаме подобри диагностички алатки, но истовремено очигледно е дека линијата ни оди нагоре и дека бројката се зголемува. Баш еден од предавачите кој што доаѓа со нас на предавањето во Струмица, професор доктор Роберт Јаневски, кој што е генетичар, ке зборува на темата на влијанието на интоксикацијата од тешки метали и поврзаноста со аутизам и ке ги зборува овие некои други аспекти кои што имаат влијание врз тие генетски мутации и така натаму, нели бидејќи кога се спомена зборот генетски и аутизам, луѓето почнуваат веднаш родителите да чувствуваат тежина, поврзаност и вина, но тоа не подразбира дека ова е нели нешто што е наследно, туку некојаш подразбира дека се случува некаква генетска мутација која што многу често е под влијание на надворешните фактори, загаденоста на воздухот, возраста на години беше возраста на мајката, но сега се повеќе возраста на таткото дека има влијание, инфекции во времето на бременоста некои низ кои што се поминува, исто така може да придонесат, така што има почвата, тешките метали во храната и така натаму, има многу фактори кои што почнуваат да се веќе како што има истражување, затоа што нели сите бараат да најдат што е тоа, каде ова се случува и ова се некои теми кои што почнуваат да се вртат тука некаде, нели, да се зборува и кои што се уште се истражува, така што ние секако како фондација сето тоа што добиваме валидно како податок сакаме да го искомуницираме и се трудиме, нели, да стигнеме до таа информација. Еве конкретно ќе зборувам сега за еден друг пример кој што самите практичари кажуваат дека нив им ја отежнува дополнително работата, а тоа е она што почнува нели модерно да се нарекува екранизам или дигитален аутизам, кој што не е дете кое што е со аутизам, туку е дете кое што технички стекнува таков тип на однесување и такви образци, многу слични на аутистичното однесување поради преголема изложеност на екрани од најмала возраст. Ако ви кажам дека во и нашите македонски институции кои што работат оваа проблематика, имаат случаеви на деца од 2 и 3 месеци со зависност од екрани. Значи 2-3-месечно дете не може се уште млекото да го држи додека си пие, да речеме, од чише, но веќе може да застане пред таблет и да биде целосно внесено и тоа да биде единствениот негов свет. Светската здравствена организација веќе издаде, знаете, препорака до 2 години децата не смеат да бидат пред никаков дигитален уред, таблет, телефон, дури и телевизор да не биде уклучен во близина на детето кога детето е во просторијата. Верувам дека овој глас стигне до родителите да разберат колку е штетно ова. Верувате дека е поштетно од цигари да му дадете на детето да пуши на 2 години. Значи, мораме да го разбереме сериозноста на ова, затоа што не само што вие правите сериозна штета на вашето дете, кој што почнува да се однесува и да покажува однесување како аутизам и нереверзибилно е. Значи, не дека ако вие тоа го решите на 4 години, добро, сега сакам да се променам, вие не можете да го вратите тој развој назад. Затоа што детето на различен начин ги прима информациите кај себе, на различен тип на стимули прима. Ако тоа не го решиме, ние и системот си го преоптеретуваме. Затоа што еден огромен број на лица доаѓаат кои што бараат помош исто така, недостасува говор, имаме повторувачко однесување, ги имаме сите овие ригидни образци кои што се стандардни за лицата со аутизам, вие дополнително го оптеретувате системот да не можете да работите со децата кои што имаат навистина потреба таков тип на терапија и поддршка, заради тоа што го оптеретувате со едно наше родителско, ајде да кажеме, невнимание или неинформираност. Ние планираме како фондација да работиме и со детските градинки, да се ја прошириме оваа информација, да дискутираме за овие теми, заради тоа што навистина и ова и уште еден дополнителен проблем кој што општествено ни се појавува. Да. Се надевам дека ќе допрете до секој еден родител кој што не дека има проблем, и идни родители, сите оние кои планираат децата им се, не знам, месец дена. Многу е поубаво кога ќе се разговара јавно, кога ќе се слушне тоа, и кога ќе се знаат и причините и последиците. Мислам дека и родителите ние ќе бидеме повнимателни во однос на одгледување на децата, а во
краен случај, кога ќе се постави диагноза и во прифаќање на диагнозата и да знаеме како да се справиме со тоа и да живееме за тоа што тие се наши деца. Така е, мислам дека сознанието дека нашето родителствување не е ништо што автоматски се случува со раѓањето на нашето дете, туку е исто така процес за кој што треба да учиме како што ги правиме сите други работи. Никога не велам дека нема, сите сме направиле грешки, сите ќе направиме грешки, но да сме отворени, да чуеме совети, да се информираме, да бидеме во тек, да гледаме што е тоа што не функционира или му штети на нашето дете, не можеме нели некогаш нашето брзо темпо, обврските кои што ги имаме, стресот кој што го чувствуваат родителите, па идва полесно, ајде ќе дадеме еден таблет, детето сега еден сат. Дали е тоа оправдано однесување? Сите ние знаеме дека имаме премногу обврски, работа, финанси се, но оправдано е однесувањето да не се грижиме за децата. Тоа има страшни последици по нашите деца и мораме да внимаваме да знаеме дека ова не смее да се случува. Да. Вашето искуство покажува ли дека има интерес од родителите? Бараат ли помош од вас како фондација? Имате ли комуникација со родители? Како не, па видете и овие средби кои што сега ги правиме, за нас е една многу убава средба со родителите. Ние сме изненадени од присуството. Имаме и родители на деца со аутизам, главно нели темата и тоа, но имаме и родители на деца со типичен развој кои што сакаат да научат нешто повеќе. Темата е, како што кажав, не е исклучиво само на родителите на деца со аутизам, представува општествена тема и навистина сите треба да ни интересира и да видиме што можеме и како можеме ние да придонесеме. Така што нашата работа главно се базира на комуникација, особено нели со нашите крајни корисници, семејствата каде што имаме деца со аутизам. Ние како фондација стремиме да бидеме постојано на терен. Значи не ги кроиме нашите активности во некоја канцеларија пред некој компјутер, туку да зборуваме директно со лицата. И во изминатиот период имавме и многу фокус групи низ градовите кои што ги реализиравме, сакаме да чуеме од родителите што е тоа што им треба. Еве во моментот ние веќе подготвена нашата годишна програма за идната година, да не претерам 95% од активностите внатре се директен производ од овие средби и сугестии од родителите и она што они го назначуваат дека им е ним потребно. Така што тој ни е принципот. Принципот ни е да ги чуеме луѓето кои што живеат со аутизмот секој ден, да видиме и општествено што е тоа и локално што е тоа што им е потребно и да можеме да видиме како можеме ние да представуваме некој мост на поддршка. На почетокот испомнавме таа поддршка во однос на ментално како да се справи родителот со децата. Мислам дека и тоа е нешто неопходно кое за жал не се случува во моментот. Еден разговор е многу полесно за родителот да си ги каже маките и да се разговара и да му се даде совет отколку финансиска помош во некој случај. Апсолутно, Мири, ова станува огромен предизвик. Верувајте дека ова беше на листата на скоро секоја од фокус групите каде што бивме, психолошката поддршка на родителите. Семејствата навистина чувствуваат огромен стрес. Ние имаме податоци, бидејќи сме во комуникација со многу семејства, имаме прво многу голем процент на лица заболени со канцер во семејствата каде што имаме дете со аутизам, затоа што родителите трпат огромен стрес и тој стрес потоа си го зема како кажам данокот во здравјето дури и на родителите. А нас не требаат родителите да се витални, не требаат родителите да можат да бидат активни, вклучени, да можат да дадат таа поддршка. Затоа е важно ние како општество да им олесниме и да им премостиме некои од предизвиците со кои тие се соочуваат. Исто така, финансиското оптеретување. Родителите имаат огромно финансиско оптеретување, трошоците им се поголеми. Знаете и вие колку суплементи само се пијат дополнително, кои се препорачани, кои што се многу скапи и родителите се борат да можат да постигнат се. Многу често имаме семејства каде што мајката ќе остане во домот со детето, таткото работи 2-3 работи. Тоа семејство има сосема нарушена динамика. Автоматски станува дисфункционално и самото семејство. Имаме исклучително висок процент на разводи
и многу еднородителски семејства Од таа причина. Па апсолутно од таа причина едноставно се нарушува таа семејна динамика, почнува за жал нели како што кажавте сама никаква дисфункционалност на семејството кој што многу често резултира на ваков начин. Ние ги испитуваме во моментот можностите, не можам во моментов да ви дам одговор затоа што навистина е ова нешто што во моментов го испитуваме заради тоа што во Скопје имаме некаков систем на поддршка, повеќе издруженија на психолози и луѓе кои што се обучени и спремни да дадат ваков тип на поддршка, но по градовите имаме малку поголем предизвик да најдеме партнери со кои што би можеле да развиваме некој ваков тип на програми, да видиме како можеме да го поддржиме ова, заради тоа што нам пак од друга страна како луѓе кои што работиме на активности поврзани со аутизмот ни е исклучително важно да имаме семејството да ни биде здрава единка, значи целото семејство да ни биде стабилно, да можеме да го поддржиме развојот на ова дете, да направиме едно функционално дете кој што постигнал својот потенцијал. Тоа го можеме само ако овие родители не ги преоптеритиме до степен да тие не можат и они самите да функционираат. Нека биде тоа апел до сите оние кои имаат можност и да помогнат и да воспостават и комуникација со вас и соработка на било кој начин, затоа што навистина е потребно да се помогне и на семејството и на децата со спектар на аутизам. Јас сум еве изненадана, извинете сега што прекинувам, сум изненадана дека Струмица кој што е еден голем град, модерен град, ете нема никое здружение кој што се издвои на поврзано со ова проблематика да го земе нели да овој локален контекст да ги собере овие податоци како би можело нели да имаме и ние кои што работиме на оваква проблематика некој партнер, гледаме ние секаде да најдеме некои локални партнери по градовите кои што си ја знаат својата локална проблематика. За жал во Струмица нема. Има дечиња кои имаат проблем од ваков спектар, кои се пријавени, кои не се пријавени и јас навистина сметам дека треба да се направи вакво здружение, нека биде тоа апел. Да, јас тоа сакам да го испратам заедно со вас како порака, да биде апел. Не мора, пак ќе кажам, не мора да е тоа родител, не мора да е некој кој што во семејството има лице со аутизам, треба да биде некој кој што има отворено срце, кој што навистина сака да направи промена во ова општество од кој што добробит ќе имаме сите. И родителите по природен пат се приклонуваат кон тие здруженија, помагаат на секој можен начин и во капацитетот колку имаат можност, време и енергија. Но важно ни е да имаме некое локално движење, за вас е важно да имате некое локално движење каде што вие ќе можете да си добиете поддршка, па на крајот на денот дури да има редовни средби на родители кои што едни меѓу други себе си ќе се крепат и ќе се поддржат, затоа што е многу тешка ситуацијата да се чувствувате осамен. Јас во мојата работа си мислам дека ние зборуваме цело време на оваа тема и никогаш дури губиме чувство како е внатре ситуацијата. Јас, например, си мислам дека нема човек во нашата држава кој што не е човек за аутизам, дури и не го прифатил како и чудно ми е дури и ова на почетокот не зборувавме што е аутизмот, јас имам чувство дека сите веќе знаат што е аутизам. Дека родителите природно едни со други си имаат поврзано и си даваат поддршка, споделуваат информации, имаме знам на Facebook доста групи и така натаму. Но за жал не е така во реалност. Но за жал не е така. Еви во мојата работа јас се сеќавам на случаи на примери каде што родителите кога ги соберавме на едно место меѓу себе да дискутираат, прво нели фрапантно е за нас фактот дека гледате дека тие луѓе кои што живеат во едно помало место првпат почнуваат да зборуваат на оваа тема. И сега си викаш како е ова можно, нели, затоа што сега тука сте во ова мало место, како досега не сте се поврзале по оваа тема. И плюс нели еден на друг да си бидете поддршка, да си дадете некогаш едноставно нели ветер во грб некој дека ве разбира. И многу често сум го слушнала тоа од родителите, ние имаме чувство дека сме сами на светот. Затоа што знаете како никогаш и нивниот систем на поддршка околу, па дури и баби, дедовци знаат да се откажат од поддршката кон ова семејство, да им затворат врата затоа што просто не може да издржат таа цела динамика, додека нели се пофатат сите конци, се најде патот и така натаму. Дајте некој на гости, нема да ви дојде пријател, ке рече, леле, не можам сега, каде ќе одам таму, знаете, детето таму, постојано
постојано цика, и подобро не, подобро и што ќе кажам и така натаму, некојаш и незнаењето ни прави некоја несигурност и овие луѓе се почнуваат да се чувствуваат сами на себе. А тоа е најлошото чувство. Тоа може да не донесе во тешка депресија и да не донесе да донесеме тешки одлуки, само затоа што веќе не можеме тоа да го издржиме. Затоа и велам, клучот ни е да го поддржиме целото семејство, тоа е една единка која што мора да биде поддржана. И тоа е наша општествена обврска. Така. Бранка, јас ти благодарам за овој искрен разговор. Се надевам дека ќе направиме промена во наша мала средина. Морам да ти кажам дека иако Струмица е развиен град и со сите нишани, нели, за еден развиен град, но сепак имаме луѓе кои се плашат јавно да зборуваат за тоа, дека своето дете, нели, неговото дете има спектар на аутизам или има проблеми, но кога би имале вакви здруженија, место каде може да оди да разговара, не мора јавноста да го слушне, мислам дека би било подобро. Така да апсолутно ве поддржувам во оваа иницијатива и се надевам дека ќе роди со плод оваа иницијатива и ќе се создаде едно вакво здружение или место каде ќе може да се информираат пред се родителите за тоа што треба понатаму да направат, да добијат помош како финансиска, како советување или се оно што опфаќа една помош и грижа за децата и родителите. За крај, кој би бил вашиот совет до сите оние родители кои се соочуваат со тие предизвици? Советот е, веќе можеби во некоја смисла и го издискутиравме. Мојата молба е да што поскоро кога ќе забележите дека детето одстапува од стандардниот развој, да посетите, да искомуницирате со вашиот матичен лекар и да почнете еден пат за да видите каде точно стоите, да почнете со работа, да почнете со третмани, да имате доверба во стручните лица. Имаме прекрасни стручни лица кои што работат на оваа проблематика. Да имате доверба затоа што има огромни резултати. Ги советувам родителите да не се плашат, да не ја наведнат главата само заради тоа што ова е непријатна тема. Само доколку сме исправени, можеме да придонесеме со некоја промена. Јас разбирам и го кажав тоа неколку пати, дека родителите можеби не секогаш можат да бидат активни, присутни и така натаму, но некогаш и самото тоа дека сте тука, дека имате и дури да споделите еден мејл со некоја идеја и нешто што вам би се појавило како потреба, е доволно. И јас исто така посакувам на општина Струмица и на овој цел регион кој што гравитира околу општина Струмица, посакувам едно сериозно, јако здружение кое што ќе може да ги застапува правата на лицата со нарушување спектарот на аутизам во оваа општина и кое што ќе може да биде партнер и на државата во правење на некои трансформации кои што се важни за нашите деца, така што ете, тоа би било нешто што би сакала да зборуваме следниот пат кога ќе се видиме. На крајот би сакала се заблагодарам секако на вашата покана и пак ќе кажам дека исклучително е важна поддршката која што се добива од медиумите, доколку вие не ни дадете поддршка и простор да зборуваме за овие теми, ние не ќе имаме начин како да стигне нашиот глас до секој кој што вас ве следи и го следи вашиот подкаст да биде свој. Така што се надевам дека ќе продолжите и вие со оваа ваша мисија. Ова е исто така еден модел на општествена одговорност, ќе ги покривате овие теми заради тоа што за жал ние не можеме можеби во овие традиционалните медиуми толку многу простор да добиеме. Нашето внимание го окупира политиката и така натаму. И овие наши теми се обично ставени некаде на крајот или воопшто не опфатени. Затоа ни е важно и нам да имаме панел да зборуваме за овие теми. Секогаш можеме заедно да направиме некоја промена. Би сакала да упатам до овие лица кои што вас ве следат, дека Фондацијата Доктор Верица Механџиска е на вистина посветена да биде партнер на граѓаните. Ние не можеме да оствариме секоја потреба и секоја желба. Тоа веднаш ќе го кажам, ниту имаме таква можност, ниту имаме таква снага. Но тоа што можеме да направиме е да ги чуеме нашите граѓани, да видиме кои се потребите, да направиме една листа на некои работи што ни се повторуваат, да видиме дека некоја потреба има, па
80% од нашите родители со кои што ние комуницираме кажуваат една иста работа дека би им бил прв приоритет. Да видиме дали е тоа нешто што ние како фондација можеме го сработиме или нешто за што ние ќе се застапуваме општествено преку нашите средби, преку средбите со локалната и централната власт ќе зборуваме колку е важно ова да се направи. Или е нешто што можеби ние во рамките на нашите активности можеме да го вклучиме и да го направиме. Тоа ќе придонесе за течењето затоа и велам слободно, нека не следат на нашите социјални медиуми и на Инстаграм и на Фејсбук, е присутна фондацијата доктор Верица Механџиска, слободно пишете, ни одговараме, верувате во текот на истиот ден, стапуваме во контакт со вас и сме отворени за комуникација со работа. А Биди свој понатаму ќе продолжи да биде подкаст кој ќе ги отвара овие теми, кој отворено ќе дискутира за се она што ги загрижува граѓаните и се надеваме дека правиме промена во општеството. Така. Се движиме понапред и правиме позитивни примери. Бранка, ти благодарам. Се гледаме во некој нареден период, повторно за некоја битна тема за општеството. А вас ви благодарам за вниманието и се гледаме наредниот подкаст.